кого стана и европски шампион. Категория 62 килограми. Васе Спасов против Джеси Реверс Клуб Лагос Нигерия. Господи Спасов. И води со 1:0. Води Васе Спасов со 1:0. Но Джеси е опасен и треба да внимава Спасов. Пред Джеси, 22 години, два пъти първак на африканският континент. Джеси на партер, затоа што премногу пасен во првите минути од оваа борба. А не успева Спасов да изгради ситуација од која би можел да изгледе зафат и да освои поени. За сега само 11 поен, 1:0, на поени води Васе Спасов. И Джеси брзо го враќа тој поен, многу брз. Сега резултатот 1:1 во оваа борба, категорија до 62 килограми. Пред Джеси. 2:1. Доби совети овде, близо до моето, до моето место, Местверишвили. Да, Владимир Местверишвили, кој му дава значени совети на својот пулен.
Ники успее да го крене сега своят противник. Пасов. Успева. Успева да освои еден поен. 2-2. Завршио 5-те минути, а сега треба внимателно, бидејќи кој прв ќе освои поен, тој ја добива оваа борба. Сега да собере сили, да го крене својот противник, да реши оваа борба во своја корист. И сега да биде готово, но не успее. Втора борба која, во која следиме продолжение. Сега Джеси се обидува. Мора да се биде внимателен. Да видиме Спасов и успеа. Успеа Васе Спасов. Васе Спасов успева. Фантастично. Слайси 2-6. Сега се е одлучено. Освоени се новите два бода, а ние ќе ги последиме преостанатите три борби. Успева Спасов да го слобода пред Джеси од Нигерија. Ете што значи упорна работа, професионален однос кон тренинзите. Пред се еден голем...